Не можете да кажете. И не е државотворно, не е ни одговорно да се каже дека ќе бидеме северно македонци. Договорот потврдува дека остануваме македонци. Каде што правото на самоопределба ни е потврдено веќе од секој, всушност и идентитетот, ниту еден меѓународен договор, не го организира, не го реорганизира или репотврдува или ограничува. Точно е, нашата земја ќе биде географски исправно од историскиот регион на Македонија, дека сме северниот дел. Имаме додавка на името. И таа е цената што требаше да ја платиме за да ги отвориме перспективите на ова наша заедничка Македонија. И повикувам на одговорноста, татковинството и државотворноста да проработи во секој од нас. Искусен човек сте, председател на собранија сте. Да, и правник. Се потврдува многу често ова народната дека тројца правници четири мислења има. Но ајде да размислуваме и обществено внатре. За сите овие детали за кои што зборувате. Сите експерти што кои што ги консултиравме, рекоа, можете да одите на промена на секој од членовите во уставот, но можете да одите и со тоа. Сите експерти. И зошто да влегуваме во промена на секој член? За да достоинството биде уште полошо, за да биде поприлично понезгодно, па и процедурално тоа да се разлечува со месеци? Не. Исправно е и така е исправно. Македонија го менувала уставот неколку пати досега. Еве е жива и здрава и тера напред. И ќе биде дел од НАТО и од ЕУ. Продолжува да плива и да обстојува овде на Балканот, во срцето на Европа, на светски рамки. Земја имаме. И таа е наша и веќе никој не оспорува. Да го гледаме тој државнички однос на секој од нас, без разлика на тежината. Па сите знаеме дека е наметнат спор. И сите знаеме дека низ годините се обидувала секоја влада. Зошто се обидувала? Заради тоа што знаеме сите дека нема иднина. Нема ни ЕУ, ни НАТО, но нема сеопшта иднина. Со нерешен спор. Третата фаза ќе била најлоша. Немојте, чувствително е прашањето. Немојте заради тоа што немат намера ниту опозициони албански партии, ниту владеачки албански партии, ниту било кој партии да го доведат под прашање делот на ЕУ и НАТО и реализацијата на овој договор. Никој не. Право е на секој да номинира. Право е на секој да номинира, да отвара дебата и таа е вредна дебата што се отвара. Од било кој пратеник или политичка партија. Благодарам. Кога стапува на сила, тоа е наша одлука. Кога да стапи на сила уставната промена. И знаеме дека после тоа, во најбрзо можно време, Грција ќе биде... Благодарам. Да, уште мислата да ја завршам, председателе, извинете. И тоа е апсолутно дозволиво. И нормативно е исправно. За да се обезбедиме. И тоа дојде на барање на новата пратеничка група. И е издржливо, и е возможно. Тоа нема да биде после две години Грција да ратификува. Прашање на денови или месеци. И зошто да не се осигураме? Да биде обезбеден граѓанинот наш. Затоа е важно. Преку еден ваков инклузивен процес.